Болеста пертусис за возрастни луѓе не е тешка болест. За неја има достапен лек и нема потреба од страф. Возрастните луѓе, како преносители на малите деца, се опасни. И затоа се размислува и се препорачува во ова упатство и нивна заштита. Прво, заштита со вакцини, второ, заштита со хемопрофилакса, односно со давање на антибиотици. Вакцини за возрастни во моментот нема, но сме многу близко да дојдат, да се набават, мислам дека е прашање на ден. Бидејќи е отпочната постапката, има најава дека ќе пристигнат многу скоро и реално мислам дека веќе од почетокот на следната недела би можеле да рачунаме и на овие дози. Тоа, таа вакцина за возрастни е истата вакцина што се препорачува и за трудници. Врз основа на препораката и врз основа на пријавените случаи, Центар за јавно здравје Скопје прогласува епидемија на град Скопје. Следната точка е постапување на Министерството за труд и социјална политика по препораките на Комисијата за здравствена заштита. Дел од градинките постапуваат по таа одлука, дел не постапуваат. Мислам дека тука има малку застој во комуникацијата меѓу Министерство за здравство и Министерство за труд и социјала, иако е тоа и усно некако договорено, најавено, веројатно тоа писмената препорака уште патува, ама сигурно ќе стигне многу скоро.